Dobro dojdovte. Odvojujeme nekoliko minuti za upotreba, značenje, lekoviti svojstva, no predvse soveti za vaše to zdravje. Vreme je za zdravje to predvse. Zato ostanete na ova frekvencija. Započnuvamo so. Kafeto je naš omiljen ritual, bez koga ne možemo. No pokraj njega je i topli čaj, koji najmnogo ga konsumiramo seka v studenite denovi. No koja je legendata? Koji se lekovitite svojstva na čajot? Da slušnjame. Pijenje to čaj ne je samo konsumiranje topol napitok ili pridružen pijelak so pojadokot ili pomošno sredstvo za lekuvanje na nastinka. Поточно, тоа е спој на сите три. Многу луѓе се којдневно пијат, но редко, која знае неговата историја и лековитите својства. А легендата вели. Како кинескиот цар Шенг Нунг пред нашата ера случајно го открил чајот како напиток. Одморајки се од напорниот лов покрај еден поток, царот нацрапил вода од потокот и ја ставил да се стопли. Во лунецот во кој се топлела водата, случајно паднале неколку листа од зимзеленото дрво, од видот магнолија. И кога водата почнала да врие, царот почувствувал многу пријатен мирис од лунецот. Пријатниот мирис му ги заколкотал ноздрите и царот не одолеал на жилбата да ја проба водата, од која се ширела пријатна арома. Не само што имала пријатна арома, течноста што е пиел царот имала и убав вкус, кој освежувал. Подоцна е откриено и благотворното својство што го има на телото и духот. Така, настанал чајот како денешен многу распространат пиелок во светот. А долго време кинеските цареви себично го чувале како строго чувана тајна, само за себе. Се предпоставува дека чајот во Европа стигнал преку арапските трговци во 13-тиот или 14-тиот век со брод, а подоцна се превесувал по копрен пат, односно по патот на свилата. Без разлика дали овие легенди имаат вистинска основа, чајот игра значена улога во азиските култури како главен пијалок, лек и статусен симбол. Кинезите го потребуваат чајот веќе илјадници години. Во Кина ги наоѓаме најраните записи за консумирање чај, кои што датираат од првиот милениум пред новата ера. Династијата Хан го користила чајот како лек. За чајот. Чајот е напиток кој се подготвува со попарување на преработените листови, пупки или ветки од чајното растение со жешка вода. Растението може да се преработува со оксидација, загревање, сушење и додавање на други растенија, цветови, зачини и овошки. Четирите главни вида на вистински чај се црн чај, илонг, зелен чај и бел чај. Чајот е природен извор. Речи си, воопшто не содржи јаглехидрати, масти или протеини. Има разладен, освежувачки и малку горчлив вкус. А со векови, главниот процес на преработката било потопувањето или варењето на листовите. Лековитите својства на чајот. Поради високото ниво на природен флуроид, оние кои пијат чај имаат добра густина на коските и здрави заби. Уште од давнишни времења во народната медицина се користел зелениот чај за ублажување на крварењето и болките, воспалението на грлото, за подобра циркулација и детоксификација на организмот. Чајот исто така содржи катехини, вид на антиоксиданси. Во свежите листови чај, катехините може да се учинуваат до 30% од сувата мера. А во невисоката концентрација, катехините ги има во белиот и зелениот чај, а додека црниот чај содржи значително помалку заради оксидација. Содржи и теанин, како и стимулансот, кофеин, зависно од типот, марката и начинот на приготвување. Чајот исто така содржи и мали количества на теобромин и теофилин,
Како е флуорид? Со тоа што известни видови пресуван чај, кои се подготвуваат од стари листови и рачки, го содржат во најголема мера. Делува позитивно на организмот, го ревитализира, го прочистува, го зајакнува и го освежува организмот, но исто така го подобрува расположението и го намалува заморот. Традиционално, чајот се класификува по производвената техника, па така разликуваме. Бел чај, кој што е сочинет од млади листови, кои не са оксидирани, може да се заштитат од сонце листовите, за да се спречи создавањето на хлорофил. Белиот чај, исто така, се произведува во помали количество од другите видови чаеви и затоа е поскап, отколку другите од истото растение, добиени со друга метода. Овој вид е малку познат надвор од Кина, но иако веќе забележуваме и пораст на интересот кај западните земји. Што и како треба да направите да се справите со студените зимски денови? Како до подобро здравје? Зимата и студените денови се непријатели на здравјето. Вирусите и инфекциите се опасни за ослабениот имунитет. Затоа, практикувајте ги овие едноставни совети, за да имате зима без настинки. Опуштете се и релаксирајте се. Покрај студеното време, овој период од годината е карактеристичен и по депресивноста што ја носи со себе. Затоа, обидете се колку што можете повеќе да се ослободите од стресот и да се опуштите, како на пример со некој добар филм во вашиот топол дом. Спиите по 8 часа дневно. Спиењето по 8 часа дневно е оптимално време за организмот да се одмори и да биде полн со енергија. Освен ова, спиење по 8 часа дневно е особено важно за одржување на имунитетот на организмот, што би ни помогнало да се одбраниме од многуте сезонски вируси кои не демнеат во овие зимски студени денови. Секојдневно пиите чаеви во што поголема количина. Секојдневното пиење на чаеви ни помага во одржувањето на температурата, бидејќи течноста ја подобрува циркулацијата и ни овозможува подобро да ги поднесеме ниските температури. Оптималната дневна количина би била околу литро чај дневно. Следниот совет е дека треба да употребувате намирници кои содржат цинк. Употребата на јадења богати со цинк се особено важни во зима за правилното функционирање на организмот. Јадења кои се особено богати со цинк се следниве: црвено месо, риби, рибни производи, ореви, бадеми и слично. Јадете почесто, но помалку е следниот совет. Јадењето почесто, но помалку е важно за да ја зачуваме енергијата во организмот, бидејќи внесувањето на храна во поголеми количини го принудува организмот да потроши поголемо количество енергија за нејзино варење, што не исцрпува и не прави флегматични. Почнете уште веднаш да ги применувате овие совети и ќе забележите како вашето здравје се подобрува во студените зимски денови. Легнувате штом ќе завршите со вечерата. Јадете зачинета храна. Оваа се само дел од вечерните навики кои можат да ја зголемат вашата тежина. Но кои се другите? Дебелењето не секогаш е тесно поврзано со тоа колку јадете. Понекогаш на тежината влијае целокупниот начин на живот. Поточно, ако ги имате овие 12 навики кои ќе ги слушнете, поголеми ви се шансите да имате прекумерна тежина. Не спиете доволно. Ова влијае на метаболизмот и го забавува. Прави да се чувствувате погладни и помали се шансите да вежбате, бидејќи сте преморени. Затоа, 8 часа сон се задолжителни. Претерувате со јадењето за вечера. Ако изедете многу тешка храна за вечера, варењето се забавува. Исто така, ако јадете пред телевизор, ќе изедете многу повеќе. Запаметете дека за вечера треба да внесете протеини и зеленчуци во организмот.
Уште една лоша навика е тоа што легнувате штом ќе завршите со вечерата. Тоа ви создава дигестивни проблеми и акумулира повеќе масти од храната. Идеално би било доколку вечерате 2 часа пред да си легнете. Јадете пржено за вечера е уште една од вечерните навики која е погрешна. Премногу калории кои нема како да се согорат кога ќе заспиете, поради што добивате масти и немирен сон. Секогаш одбирајте варена или печена храна на вечер. Јадењето за чината храна исто така е лош избор кој го забавува варењето и го отежнува сонот. Затоа, јадете житарки или други јагле хидрати за вечера. Тие ви даваат дополнителна енергија, која не ви е потребна на вечер. Најдобро е да ги замените со смутија од свежо овошје. Обожавате десерти на вечер. Шекерот и брашното се трансформираат во масни наслаги и тешко, дека ќе ги согорите сите тие внесени калории. За десерт, најдобро е да каснете некоја протеинска плочка или овошја. Грицкате наместо да вечерате. На тој начин, консумирате празни калории и добивате екстра енергија која ве држи будни. Избегнувајте леп, колачиња и чипсови. За вечера, грицкајте нешто што нема повеќе од 200 калории. Консумирате алкохол или кофеин. Овие продукти негативно влијаат на вашиот сон и имаат многу повеќе калории отколку што мислите. Заменете ги со здрав сок, смути или топло млеко пред спиење. Уште една вечерна навика која воопшто не е добра е тоа што користите мобилен телефон или компјутер пред да заспиете. Светлината со која зрачат уредите негативно влијае на сонот. Затоа, препорачливо е да ги исклучите еден час пред легнување. Секоја ноќ заспивате доцна. Заспивањето после полноќ може да ви донесе вишок килограми бидејќи не е природно. Плюс, заспивањето доцна ве огладнува дополнително. Студени денови, а со тоа доаѓаат настинките и грипот. Каква храна треба да јадете за да бидете здрави? Зимскиот период не тера повеќе да јадеме. И тоа се покалорични работи кои ги зголемуваат и килограмите. За да не дојде до тоа, почнете да се храните здраво. А со тоа ќе си го поправите и имунитетот, ќе го зацврстите телото и ќе го исполните со енергија. Еве некој од продуктите со кои ќе му направите услуга на вашето здравје во зима. Зелка. Овој зеленчук е полн со минерали, витамини, антиоксиданси и влакна. Спаѓа во еден од здравите продукти кои би можеле да се користат за салата или пак сготвени. Исто така, може и да се направи вкусна чорба во комбинација со зелка и компир. Следен на листата е компирот. Овој продукт се користи во секојдневната исхрана. Иако е полн со скроп, компирот е исклучително хранлив и затоа не го исфрлајте од исхраната, бидејќи е докажано дека го намалува крвниот притисок. Кромит. Не можеме да замислеме ниту едно јадење без кромит. Кромитот е основа на секој ручак, од тестенини па се до супи. Исклучително е богат со витамин С. Ниско калоричен е и има високо ниво на влакна. Кромидот го намалува лошиот холестерол, па затоа се препорачува секојдневно во исхраната. Морков. Уште од мали, бабите ни кажувале да јадеме морков за да имаме подобар вид. Тој е полн со витамин А, антиоксиданси и витамин С. Експертите потврдиле дека морковот го намалува ризикот од рак и дека ги спречува кардиоваскуларните болести. Следната намирница на листата е цвеклата. Овој производ е идеален за зимските денови, бидејќи го зголемува нивото на железо во крвта. Може да се употреби варено или свежо во салати, или пак како прилог во јадењето. Цвеклото е мощно богато со витамини, како што се А, Б, С и калиум. Целер. Не е ни малку представително јадење.
и изгледа како да е покриено со корени, зеленкасто бело растиње. Но сепак, целерот е богат со витамини и минерали, кои допринесуваат за јакнење на коските и забите. Идеален е за диета, бидејќи содржи влакна, а исклучително и ниско калоричен. Зеленила. Келјот, брокулата, спанакјот и останатите зеленила се и повеќе од потребни за зимата. Полни се со А, С, К и Е витамини, како и со железо. Исклучително ниско калорични се и одлично одат со сите оброци, а притоа се и многу вкусни. Цитрусно овошје. Долг е списокот на болести кои цитрусните овошја ги спречуваат, па дури и лечат. Зарем не сте слушнале дека денот треба да го започнете со млака лимонада? Во диетите да јадете портокал како меѓуоброк. Ако сакате да ви помине зимата без грип и вирусни болести, јадете овошје во големи количини. И на крај на листата ја сместивме калинката. Нејзините рубин црвени зрнца се богати со витамини, а калинката е борец против високиот крвен притисок, холестеролот и срцевиот удар. Научните истражувања потврдиле дека калинката помага во намалувањето на маснотиите во крвните садови, што пак доведуваат до спречување на срцев удар. Затоа, доколку сакате да бидете здрави, уште денес внесете ги овие намирници во вашата секојдневна исхрана. Во текот на зимата, кожата станува сува. Затоа е потребно дополнителна нега за таа да биде здрава и секако да има убав сјај. Во продолжение, топ 10 совети за нега во зима. Студените денови можат да предизвикаат неудобна сувост на кожата на лицето, дланките и стапалата. Како? Да имате хидрирана кожа која е отпорна на ефектите на ледените ветрови и прегреаниот воздух во затворените простории. Па тоа е можно. Еве, неколку совети за одржување на здрава, нераспукана, еластична кожа во текот на целата зима. Хидрирајте ја кожата одвнатре, со пиење доволна вода. Хидратацијата во лето е прилично очекувана постапка, но како, што заладува, конзумирањето на дневната доза вода, не, секогаш е врвен приоритет, а треба да биде. Носете шише со вода, кога излегувате. Топлиот чај е исто така, делотворен, кога е многу студено. Не дозволувајте кожата да остане жедна. Заменете го гелот со покремасти млечни чистачи на кожата. Бидејќи, кожата е почувствителна на студено време. Гел производите за чистање, кои често имаат поагресивно дејство, може дополнително да ја исушат и иритираат. Кремастите чистачи ќе ја остранат шминката, без да ја одземат скапоцената влажност на кожата. Сувата. Распукана кожа е непосакуван заштитен знак на зимата. Добриот пилинг за лице и тело помага во странувањето на мртвите клетки на кожата. Всушност, употребата на пилингот е понеопходна во зима, во споредба со летото. Додадете го овој ритуал во секојдневната рутина на чистење и до 3 пати неделно. Не само што ќе се чувствувате свежо, вашата кожа ќе биде ослободена од старите мртви клетки. Сега сте подготвени за хидратација. За заштита на кожата од дехидратација, изберете хидратор на база на масло, наместо на база на вода, бидејќи маслото ќе создаде заштитен слој на кожата кој ќе содржи повеќе влага отколку крем или лусион. Бидејќи содржи 80% масло. Изберете масла кои не ги затвараат порите, како масло од авокадо, минерално масло, бадемово или масло од јаглика. Пробајте хидратантен серум. Сувиот зимски воздух значи дека ни е потребен дополнителен хидриран слој, кој серумот може да го обезбеди.
Побарајте ги оние кои содржат хиалуронска киселина за задржување на влажноста и ја прават кожата мека и нежна. Нанесете го на целото лице или на исклучително сувите делови, а потоа нанесете слој од вашиот хидратантен крем од озгора. Само затоа што треперите не значи дека сонцевите зраци ги нема. Зимското сонце во комбинација со оцјаот од снегот сепак можат да ја оштетат кожата. Около 30 минути пред да излезете од дома на вашето лице и раце. Ако тие се изложени, нанесете крем за заштита од сонце со заштитен фактор 15 или повеќе. Ако останувате надвор подолго време, нанесувајте повеќе пати и почесто. Со овој прилог ја завршувам и емисијава. Ви благодарам за вниманието и не заборавајте, секој совет е плюс за вашето здравје. Ви посакувам пријатна вечер. Пријатно!